Од страна на секторот за внатрешни работи Струмица, превземени се мерки и активности во насока на утврдување и идентификување на сторителот, кој критичната вечер имал намера опојната дрога да ја криумчари, како и на идентификување на организаторите на овој кривично правен настан. Од превземените мерки и активности од страна на СВР Струмица, обезбедени се материјални докази за инволвираноста на пријавениот во кривично правниот настан. Исто така, вчера, по претходно добиена наредба од страна на судија на претходна постапка при Основниот суд во Струмица, извршен е претрес во домот и други простории каде што живее пријавениот. При претресот пронајдени се непозната бела прашкаста материја со маса од околу 19 грама и непозната растителна материја со маса од околу 25 грама, кои се дадени на дополнително вештачење, како и 16.200 денари, 4055 евра, 120 швајцарски франци, 65 турски лири, 1000 унгарски форинти и 20 полски злоти, мобилни телефони и дигитална вага.